Деновиве се очекува да биде пуштена во употреба модуларната болница во состав на Тетовската клиничка болница. Според првичните планови, сите пациенти со ковид-19 би биле сместени на едно место, што би било подобро решение за здравствениот персонал во ковид центарот. Во овој монтажен објект ќе има 35 легла. Дополнително со овој потег би се овозможило и враќање на работата на оделенијата кои во моментов се пренаменети за ковид пациенти. Од инфективно имаме два дела од ковид центарот, едниот спратни од интерно, мислиме дека фактички сите овие пациенти ќе се хоспитализираат. Но тоа ќе го видиме при отварање, како мислењето на инфектолозите, дали ќе мислат дека е подобро, али мислиме дека сепак би предлагал ја да биде таму во еден центар сите пациенти што се со ковид. Да можеме да функционираме и во другите клиники, да се врати тоа во нормална како што беше порано, пред ковид. Инаку во Тетово и Тетовско денес се регистрирани 19 нови случаи на ковид-19, а активно болни се 237 лица. Вкупниот број на ковид дијагностицирани пациенти од почетокот на пандемијата во овој регион достигна 5339, додека битката со вирусот ја изгубиле 215 лица.